Над 1000 хектари од борови насади на патот кон Пониква и кон селото Полаки веќе трета година континуирано се уништуваат од појавата на боровиот четник. Хемиското третирање од воздух беше реализирано пред 4 години и тогаш беа постигнати одредени резултати. Заедно со општината и заедно со Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство изврши пред некоја година третирање на боровиот четник со биолошки средства и се постигнаа многу добри резултати, но не се настави оваа акција која требаше да се изведува во континуитет неколку години и сметам дека како совет, како граѓани на општина Кочани, мора поголема активност да преземеме. Советникот Љупчо Стоилков побара итна интервенција на надлежните во државата. Состојбата е навистина загрижувачка. Можеби временските услови се имат погодено да зазема доста поголем замав. И од аспект на тоа, јас би апелирал овде до Советот на општина Кочани да изгласаме еден заклучок по оваа точка, да ја прогласиме за состојбата со боровиот четник за алармантна. Шумското стопанство Соковот Кочани минатата 2013 година пошуми 27 хектари, од кои 17 во кочанскиот дел на осоговијата, а 10 хектари во атарот на општина Пробиштип.